Најголемото богатство на пробиштип, минералите, наскоро ќе добијат свој музеј. Станува збор за проект со кој општината конкурира за пари од ИПА програмата во партнерство со општина Невестино од Бугарија. Намерата на пробиштипјани е да се изгради репрезентативен објект кој ќе привлекува и туристи, но и експерти од областа на минерологијата. Се однесува на комплетна изградба на музеј за ретки минерали, кој што ќе биде во налик на минерал и ќе биде сместен во самото централно градско подрачје на градот Пробиштип. Општина Пробиштип инаку располага со минералошка збирка на ретки минерали, која што можеби е единствена од ваков тип во Македонија, па и во регионот, и моментално е сместена во просториите на Домот на културата. Минералошката збирка во Пробиштип е единствена од ваков вид во државата и таа низ 350 експонати ја раскажува приказната за минералите на овие простори од римско преку турско време до денес. Повеќето се од нашиот рудник, рудникот Злетово. Инаку имаме експонати највеќе од галенит и сфалерит, по тоа и најпознат нашиот рудник, нели, по олово-цинковата руда. Инаку што можам да издвојам, друго имаме и дацити, андезити, туфови. Освен за минеролошки музеј, пари од Европа, овој пат во соработка со општина Рила, Пробиштип бара и за нова општинска зграда. Целосна реконструкција и адаптација на општинската зграда, каде што во моментот се сместени канцелариите на вработените од Домот на културата. Станува збор за целосно уредување на внатрешниот простор, како и за подобрување на енергетската ефикасност на оваа зграда. Двата проекта се во вкупна вредност од 400.000 евра, односно секој од нив тежи по 200.000 евра.